Еден од настаните во мојата новинарска работа на кој што се сеќавам и кој што долго професионално па и лично ме копкаше се случи пред 4 години, во март 2016 година. Тогаш илјадници бегалци и мигранти, кои што беа сместени во кампот и Доминика и Грција, се обидоа на нелегален начин да ја поминат македонско-грчката граница кај селото Моин во Гевгелија. Тоа беше еден тензичен ден во кој што новинарските екипи многу пати се враќавме од Струмица во Гевгелија за да имаме постојано нови информации, нови видеоматериали кои што ќе се имитуваат во вестите на телевизиите каде што известувавме. Во еден од прилозите ја снимив жена во чиј што двор буквално се случуваше целиот тој настан. Имаше стотици мигранти кои што се обидуваше полицијата да ги врати на грчка територија, па се апсеа новинари од странските редакции кои што нелегално ја поминале границата заедно со бегалците. И сето тоа создаде тензија и вознемиреност кај локалното население, па жената почна во еден момент и да плаче. Вечерта на социјалните медиуми имаше многу критики за прилогот и за тоа дека со изјавата на жената се шири хистерија и нетрпеливост кон бегалците и мигрантите. Од денешен аспект, од денешна перспектива, би снимила многу повеќе локални жители за да покажам дека тоа беше реална ситуација, а не монтирана изјава на жена која што, не знам, се вознемири и расплака пред телевизија или во најмала рака би отишла на редниот ден за во една поинаква атмосфера да ги снимам локалните жители да раскажат што виделе, што се случувало целиот тој ден во нивното населено место.